сме овде во Ауто Македонија, каде што практично треба да ги превземеме клучевите од ново набавените електрични автобуси за потребите на граѓаните и граѓанките на општина Струмица. И навистина испишуваме историја како граѓани на Струмица од причина што нашата општина досега немала прво јавен превоз, а потребите во ова скапо време знаеме колкави се за да нормализираме урбаната мобилност пред се во Струмица. Во исто време не можеме да го занемариме фактот дека Струмица е еден од градовите во кој што се соочуваме со енормна загаденост на воздухот. Кога се соочуваме со такви предизвици, неопходно е да правиме револуционерни и радикални иницијативи и проекти, како што е електрифицираниот јавен превоз, со што стануваме првиот град на Балканот со имплементиран, целосно електрифициран јавен превоз. Тоа значи почиста животна средина, благосостојба на нашите сограѓани и секако и многу важно. Оваа иницијатива, овој проект и овој концепт е во корелација со Европскиот зелен договор, затоа што прашање на време е кога ќе тропне на врата обврската од Европската унија согласно новите регулативи да до 2035 година 100% од градскиот превоз ќе мора да има нула емисија. Заради токму тој Европски зелен договор, односно декарбонизација на градовите, на општините и на јавните превози. Овде би сакал да завршам со моето излагање, а на граѓаните и граѓанките на Струмица нека им со среќа во ведувањето на јавен превоз. И благодарам за интересот за овој настан. Не остана многу збор и после градоначалникот што треба да се кажат за електрификацијата на Струмица за воведување на 100% електричен превоз, што е во согласност со концептот на Smart City Струмица, заедно со велосипедските патки што ги изградивме во потесното градско подечје и идејата за проширување на нив и воведување на 100% електричен environment-friendly градски превоз. Би сакал да ја кажем и по-широката слика што ќе се случува. Ние сме единствена општина, што рече градоначалникот, во регионов и на Балканот, што воведуваме 100% електричен превоз, што ќе користи електрична енергија, која електрична енергија во наредна фаза, по-широката слика, ќе ја обезбедиме сами како зелена енергија, не како енергија произведена во термоцентрали, него нашата база автобуска, кај што ќе биде полнењето на електричниот превоз, ќе биде. Имаме таму можност и кровна конструкција од 5000 квадратни метри со инклинација идеална за поставување на сончеви колектори, да можеме сончевата енергија да ја претвориме во електрична енергија и да добиеме потполна енергетска независност. Тоа е сигурно, мислам, тоа не може сега сите да го разберат, тоа е поголемата слика што треба да се направи, со која ќе воспоставиме еден модел на одржливо користење на природните ресурси со правилна искористеност и употреба за полнење на електричните автобуси, кои во наредната фаза ќе биде, што се да не кажам, бесплатна, бидејќи енергијата што ќе ја добиеме од 1 мегават што е планирана како електрична енергија ќе биде сосема доволно да ги задоволи потребите за полнење на електричните автобуси, за грејење и ладење на нашиот центар за управување со тие автобуси, како и да вишокот енергија се разбира ќе пуштеме да за осветлување на улиците на град Струмица, со што ќе се добие уште поголемо олеснување во разбуджетот на граѓаните. Тоа би било тоа. Ви благодарам, ако има некое прашање, ви стојам на располагање. Македонски медиа сервис mms.mk